Нови 5 милиони евра од европските фондови ќе добијат 19 невладини организации во склоп на последниот повик на ИПА за финансирање на граѓанското општество. Еден од нив е проектот на Фондацијата за развој на локалната заедница под наслов „Силни граѓански организации за позитивни социјални промени“, за чија имплементација од ЕУ се одобрени 300.000 евра. Ќе се направи една процена за состојбата со локалните граѓански организации, понатаму ќе се обезбеди соодветна поддршка преку менторство и обуки, но и ќе има финансиска поддршка преку регрантирање. Во исто време, планираме и да соработуваме со 16 општини во Република Македонија, каде што ќе биде подготвена методологија за распределба на средства за здружение на граѓани и фондации од општинските буџети. Освен за граѓански проекти, ИПА фондовите се отворени за инфраструктура. Така Штип во нив гледа можност да реализира голем капитален проект. А мислам дека во овој момент еден голем проект кој би можел да се финансира преку средства од Европската Унија е изградбата на прочистителен систем за отпадните води во нашиот град, кој треба да биде изграден на 4 километра на изводно Штип. Штип досега има добро искуство со искористување на пари од европските фондови. Најуспешен проект ни е мултимедијалниот центар, каде Европската Унија инвестираше 149.000 евра. Остатокот средства ги обезбеди општина Штип. Имавме неколку проекти за културна соработка со Бугарија. Те беа проекти некаде од 100.000 евра, со Благоевград, со Ќустендил, со Гоце Делчев. Инаку, пред околу еден месец заврши повикот од ИПА програмата од делот на образование, вработување и социјална политика.